Превише е рано да знаеме што све има во запленетите материјали. Ова особено мислам на запленетите компјутери и телефони. Значи, ќе треба да почекаме извесно време додека бидат готови вештачењата. Единствено што сум известена, при претресите извршени во Република Италија се најдени и докази кои ќе служат во постапката што ќе се води против нашите државјани. Што се однесува до Скопје 2014, Обвинителството за гонење организиран криминал и корупција не прави ништо, од причина што тие постапки започна да ги работи специјалното јавно обвинителство, така да ние не работиме и не постапуваме по тие предмети. А што се однесува до вашето прашање, да, во тек се предистражни и истражни постапки за определени функционери, но толку можам сега да изјавам. Беа опфатени во претрес две од фирмите во Македонија, меѓутоа сѐ уште нема осомничени на листата од тие фирми. Можно ли е проширување на истрагата? Имате ли некакви насоки? Видете, ние само што започнавме со истрагата, треба да се видат и да се прегледат, како што веќе изјавив, сите докази, а за тоа ќе треба извесно време. Дали ќе прошируваме и против други лица, ќе видиме. Откога ќе ни бидат готови сите докази.